Ećeva ќе присуствуваме на свеченото отворање на 6-тото поред меѓународно графичко триенале битола 2009 година. 18 години се одржува, а оваа година за прв пат го направивме тоа да биде на во три градови во иста вечера се отвори. Станува збор за 200 дела кои што истовремено ги промовираме оваа вечер во три различни градови во Ресен, Прилеп и сега во 21 часот во Битола овде. Инаку имаме учество од преку 60 држави од целиот свет, буквално од сите континенти има мајстори, графичари, учесници. Преку 1000 дела пристигна по електронска пошта, по интернет, бидејќи ова година тоа го воспоставиме како нека како практика. А подоцна, од кој ги добиме тие 1000 дела од мајсторите, графичари, со нивна дозвола, испечативме 200 примероци од оние кои што комисијата сметаше дека се вредни да се изложат ова вечер и ги изложиме, како што кажав пред малку, во овие три градови. Ова триенале, што се одржува по шести пат, можам да кажам дека без малку го подготвувавме целата година, целата ова календарска 2009 година. Ќе забележите сами дека има новитети и иновации како во содржината, така и во формата, а така и во, пардон, и во она што се вика естетски впечаток на целата ова изложба, односно на сликовито кажано на целофанот кој што на крајот мора да го завијат кај овој подарок за гледачите, односно за граѓаните на град Битоло. Ова изложба ќе трае две недели, а подоста ќе видиме дали ќе направиме размена помеѓу трите градови, бидејќи станува збор за различни дела.